Со цел да се поттикне свеста кај младата популација поради сѐ позачестениот говор на омраза, особено помеѓу средношколците, вчера попладне во гимназијата Љупчо Сантов се одржа едукативно предавање на тема „Говор на почитување наспроти говор на омраза“. На настанот беа присутни средношколци од двете средни училишта, а предавач беше Радмила Манчевска. Целта на оваа кампања е да спроведеме медиумска пред сѐ кампања во која што сакаме да ја зголемиме свесноста на младите дека говорот на почитување е еден од најзначајните основи на едно здраво општество. Сакаме да ја зголемиме свесноста за тоа дека говорот на омраза подвојува, дека говорот на омраза дискриминира и дека говорот на омраза е основа за раздор во општеството и за раздор помеѓу младите. Оваа кампања ќе биде реализирана преку повеќе активности. Едни од активностите се организирање на вакви трибини како што сега во Кочани реализираме. Други активности се поврзани со брошури, билборди, флаери, понатаму со активности во кои што младите ќе бидат вклучени на 16 ноември, на Светскиот ден на толеранција, каде што ќе споделуваат почит и каде што едноставно ќе ги промовираат позитивните вредности, затоа што сметаме дека секој заслужува да биде почитуван и секој заслужува да промовира позитивни вредности, посебно кога станува збор за младата личност, затоа што позитивните вредности се основа за правилен и здрав развој на една млада личност. Ваква кампања ќе се одржи во 12 градови во Република Македонија, а истата се организира во соработка со Општинската организација на Црвен крст и младинските организации од средните училишта.